За шо си? За шо си дојдена? Знам, ја знам. Шо мака имаш? Ја знаев дека и денес ти ќе дојдеш. Јас те чекав, ама сакав од твоја уста да слушнам. Многу имаш нагазено. Тешко, многу лошо. Ноцете ќе ги измиеш во жешка вода, ќе ги исечиш ноктите и та вода нема да ја истуриш во шолјата, туку ќе истуриш во река. Да има течение, да има спас. Ајде, другиот! Леле, влези, влези, те гледам од тука. Црна магија ти е напраена. Е, бела маица имаш. Таја ти е испрскана, ама не можеш да ја видиш. Во алиштата ти е клаена. Само со блицот од телефонот да ја поминеш, ќе видиш. А, та, та, та. Шу, шу, шу. Ова сега ќе ја земеш и три дена ќе ја носиш ако се капиш. После тоа ќе ми ја донесеш тука кај мене три дена да постои, да ти се тргни то лошото. Ајде, другиот! Не влегвај ти кај мене, не си за кај мене, ништо те гледам, уште одма пред врата заминвај. Ти ќе пробаш кај оџата, јас тоа не можам да ти го тргнам. Ти знам за шо страдаш, ја бараш правата љубов. Ќе земиш, навечер ќе ги врзваш врците од патиките, а на сабајле со првото пеење на петело ќе ги одврзваш. И ќе си велиш во умо: ко шо ја ги одврзвам врците од патиките, така да ми се одврзе и среќата. И не ме прашај како, за една недела ќе ја сретнеш, ќе ја најдеш. Ајде, госпожа, влезете! Шо мака имаш, а? Шо мака имаш? Да видам дали те изневерува со друга? А, за тоа, бога ми, ќе треба да платиш, да фрлиш нешто. Оти тие работи не можам јасно да ги видам. Тоа не е како за другите, колку што ќе оставиш.